го употребувам. Ова нема да биде долго, ќе биде кратко. Овака напиша еден мој ценет пријател. Вака вели: Ова е сѐ во врска, во контекст на овој непримерен договор на кој што сме сведоци и кој што тотално нас, Македонците, ни извади од колосек. Нема разлика помеѓу тие 60 врвни светски правници кои го составија договорот со Грција, значи, зборуваме за договорот во Преспа, и помеѓу нацистите кои уништија 6 милиони луѓе. Тоа се две исти работи. Тие 60 правници напишаа сѐ и сешто на штета на македонскиот народ и на опстојот на македонската држава. Сведоци сме на многу недолични изјави на нелегитимниот премиер на оваа кутра држава. Ова го цитирам. Не е скроз, мислам, малку е искарикирано, али тоа е тоа. Така, вака вели пред извесен период, тоа не беше многу одамна. Да не дозволиме дома да бидеме обезличени. Да не дозволиме дома да бидеме обесчестени. Сакаше да каже дека за домашна употреба името Република Македонија и нашиот национален, нашата националност нема да биде загрозена. Значи, надвор можеме да бидеме обезличени, можеме да бидеме обесчестени. Надвор да бидеме некои си Македонци, северни, горни, долни, не знам какви. Тоа беше претходно. Меѓутоа, што се случи понатаму? Сведоци сме кога сме обезличени и обесчестени денес. Денес сме сведоци дека и дома и надвор сме обезличени.